Томас Ингенлат се враќа во Гетеборг како главен директор за дизајн 9 години откако замина за да го изгради Полстар, кинеско-европски премиум електричен бренд. Тој го водеше Полстар 7 години и го претвори од недефиниран подбренд на вистински глобален играч. Глобалната продажба на Волво лани падна по силниот настап во 2023 и 2024 година. Брендот е исто така во процес на бавна промена на идентитетот, затворајќи го поглавјето на седаните и караваните што некогаш беа негов адут. Купувачите сега сакаат теренци и кросовери. Задачата на Ингенлат е да скицира што ќе стане Волво додека сѐ повеќе се ориентира кон електрични автомобили, софтвер и автоматизација, обидувајќи се да не ја изгуби својата душа.